А па три. Не, не, збориме за амандманот сега, не за тема. Претседателе, ве молам, овозможете ми услови за дискусија. Амандманот е еден многу мал дел од темата. Ве молам, колеги, без дофрлање, ве молам. Уште еднаш колега Пасиев. Се однесува као да е он сопственик на ова собрание. Уште еднаш колега Пасиев, ве замолувам да се придржувате по точката од дневен ред кој што побаравте. Тоа е амандманот на колегата. Значи, цело време јас не ви читам поезија, за разлика од некои кои читат, јас ви зборувам на правни теми поврзани со државјанство и цело време се држам до тема. Така што, ве молам, не ми упаѓајте во збор, а вие, претседателе, овозможете ми услови за дискусија. Ако не збориш за амандманот, можеби ќе ти прекинеме, не да ти упаднеме. Но не можеш да го прекинеш, како ќе го прекинеш? Насила ли ќе го прекинеш? Не бе, насила, насила не. Па сега од кај да знам? Па од кај да знам сега? Кој што се носи законот насила, така може ќе и се прекине насила. Тука без број што може да ги употребиме демократски има. Е па, и ова е исто демократска процедура. Носење закон позад затворени врати не е демократска процедура. Ова е демократска процедура. Ова не е затворена врата, ова е јавна дебата, мислам. Јавна дебата. Да не тормозите овде цел ден. Ама кој ве тормози вас? Па вие не тормозевте со месеци. Вие не тормозевте со месеци. Со месеци, со месеци не тормозевте. И го криевте законот, го криевте, ги криевте амандманите. И ја не знам што треба да се носи. И се сакате да не ставите пред свршен чин. И сакате пред свршен чин да не ставите. Треба да збориш. Имаш амандман, збори за амандман, колку сакаш. За генерал Франко во Грција се прави. Од Адам и Ева да почнеме. Па ќе почнеме ако треба, сега што да правиме? Почнете. Сега тоа е. Претседателе, денеска ли ќе продолжуваме или утре? Растоварете се од национализмот што го имате и од нацизмот. Национализмот? Национализмот? Кога збориме за национализам, треба да се погледнете во огледало малце. Да, да, да. И што бевте на протестите за Монструм и сите тие работи. Да не ги отвараме, ќе биде подобро. Се согласувам да не ги отвараме. Да. Кој бил националист, кој не бил?